Добро вечер на сите. Како што рече Љупчо, ви благодарам ја што останавте. Се надевам дека нема да ви одземам, туку ќе ви заштедам време за сите оние кои што ќе одлучите да напишете есеј на темата за овој филм, кој што туку го гледавме. Како што може би веќе имате проверено, филмов е биопик, базиран на вистинска приказна за Рамон Сан Педро, кој што токму како во филмов има водена долгогодишна, речиси 3-децениска битка за да дојде до тоа право да му биде извршено асистирано самоубиство. Меѓутоа, филмов во основа се занимава со едно многу сериозно прашање, до толку сериозно што во 1942 година Албер Ками во екот на Втората светска војна, во мигот кога германците навлегуваат во Франција и паѓа тогашната француска влада, во еден од битните есеи на 20-тиот век, Митот за Сизиф, ќе го нарече клучниот филозофски проблем. Тој есеј, Митот за Сизиф, дали ме слушате ако зборувам вака? Камерата не ме слуша. Извинете што ќе бидам статичен, ама некако живееме во такво време во кое што се е одонтолошка второстепенност, како за да се одржуваат другите елементи, мора овие нешто да ви бидат поздодадни повообичаено. Добро, значи ќе издржите да ме гледате 20 минути вака во истава положба. Значи, 1942 година е Франција, Албер Ками го пишува Митот за Сизиф, есеј кој што е еднакво познат по својот наслов, колку што е познат по воведот и заклучокот. Воведот, тоест првите зборови од овој есеј, вели вака: постои само еден, навистина сериозен филозофски проблем – самоубиството. Да се суди за тоа дали вреди или не вреди да се живее животот, значи да се одговори на основното прашање на филозофијата. Останатото, дали светот има 3 димензии, дали духот има 9 или 12 категории, сето тоа доаѓа отпосле. Сето тоа се играри. Најнапред треба да се одговори на ова прашање. Токму тоа е прашањето кое што го истражуваше овој филм и токму тоа е прашањето кое што ќе се обидам некако симплифицирано да ви го врамам во една матрица која што би ви овозможила некако да можете да го размислувате низ ова или она призма за да ги напишете вашите есеи. За да го направам тоа, сега ќе ве вратам уште 70-на години наназад, пред оваа 1942 година, во 1859 и тоа поточно на 24 ноември таа година, кога Чарлс Дарвин објавува една од најбитните книги воопшто во историјата на современата наука, па дури во историјата на современото знаење. Бидејќи оваа книга предизвикува сеизмички потрес не само во една одредена сфера, туку како ретко која книга пред или по неа предизвикува сеизмички потрес во рамките на апсолутно секоја наука и секоја интелектуална сфера. Книгата е за потеклото на видовите и веројатно сте запознаени со низината содржина. Основната идеја на Чарлс Дарвин е дека врз основа на само една единствена премиса, дека секое живо суштество има инстинкт да се бори да преживее и да ја пренесе генетската информација на наредните генерации, само врз основа на таа единствена премиса, сета разновидност на овој свет, сите ние, сите животни што живеат овде и оние што живеат во Африка, сите растенија што можете да ги најдете во Јужна Америка и оние што можете да ги најдете во Јапонија, се создале низ долг период. Со други зборови, дајте му на инстинктот за преживување доволно време и ќе се создаде светот. Прашањето, каде тука е сместено самоубиството? Зарем не би било самоубиството негација на идејата дека токму тоа е првичен природен наглед? За да го истражиме ова, иста во 1859 година ќе поминеме само
некои стотина километри во истата земја, до еден друг автор, Џон Стюарт Мил, кој што објавува еден есеј со наслов За слободата. И таму, однова на почетокот, ќе ги најдеме следни разбори. Целта на овој есеј е да се застапи еден многу едноставен принцип кој треба апсолутно да владее со односите во општеството кон поединецот во поглед на присилата и контролата. Било тие да се изразени преку физичка сила во форма на законски казни, било преку морална присила од страна на јавното мислење. Тој принцип е следниот. Единствената цел поради која човештвото, било поединечно или колективно, има право да се меша во слободата на действување на кој било свој член, е само заштитата. Значи истиот овој принцип за кој што зборува Дарвин истата оваа година. Единствената оправдана причина за вршење власт врз кој било член на цивилизирано општество против негова волја е спречување штета врз други. Неговото собствено добро, физичко или морално, не е доволна причина. Тој не може оправдано да биде присилен да направи или да се воздржи од нешто само затоа што тоа би било подобро за него, затоа што би бил посреќен или затоа што според мислењето на другите тоа би било мудро или дури исправно. Овие може да бидат добри причини за да му се приговори или за да се расправа со него, или да се убеди или да се замори, но не и за да се принуди или за да му се нанесе штета ако постапи поинаку. За да се оправда таква присила, однесувањето од кое се сака да се одврати лицето мора да биде такво што веројатно ќе предизвика зло врз некој друг. Единствениот дел од однесувањето на некој човек за кој тој ја одговара на заедницата е оној што се однесува на другите. Во делот што се однесува само на него самиот, неговата независност е по право, апсолутно, над себе, над своето тело и својот ум, поединецот е суеверен. Обид да се надмине она идеја што ви ја спомнав на Дарвин, односно некако да се врами самоубиството во таа идеја, ќе биде направен во 20-тиот век од Ричард Докинс, кој што ќе се обиде да ја анализира еволуцијата од една друга перспектива, наместо од ниво на поединец, од ниво на ген. Со други зборови, ако индивидуата може да изврши самоубиство и тоа да биде тешко објасливо во рамки на Дарвиновата теорија, низ перспектива на генот, тоа не е некој настан различен од тоа да падне листот од едно дрве за да направи место за некој друг лист. Например, пчелите работнички не се репродуцираат. Тие работат, ја вложуваат сета своја енергија за да може матицата да се репродуцира и таа да ги пренесе нивните гени. Од оваа перспектива, самоубиството, жртвувањето не се некои сериозни настани. Многу е лесно да се жртвува некој за нешто друго, ако се што сме ние, сме само некои превозни средства за генот. Со други зборови, генот не направи вакви какви што сме, за тој да може да се осигура својата иднина. Ние сме изговор за неговото постојање. Она што Џон Стюарт Мил го кажува, и во овие зборови се надевам дека успеавте да го забележите, е дека овој поттик некако можеме да го врамиме во односот кон општеството на начин кој што едновремено би ја заштитил слободата на единката да се прекрати со својот живот, а од друга страна би овозможил со истиот тој принцип да ги регулираме сите односи. И како што вели Џон Стюарт Мил и така и разликува, би имало три вида на односи помеѓу општеството и единката од аспект на тоа до каде општеството може да ја ограничи слободата на единката. Доколку општеството ја ограничива слободата на единката за негово добро, тогаш тоа се однесува патерналистички. На истиот начин како родител што може да му рече на детето не чепкај во штекер, ти не разбереш. Доколку
го прави истото, тоест ја ограничува слободата на единката од позиција на некоја општо добро, на некоја севселенско добро, тогаш тоа е морална или религиозна позиција. Постои добро, независно од се, мора да се однесуваме вака. Третата позиција, онаа која што ја брани Џон Стюарт Мил, е како што рековме, апсолутната слобода на поединецот, над него, над неговото тело и неговиот ум. Оваа позиција подразбира дека единствена ситуација во која општеството може да ја ограничи слободата на поединецот не е ниту за негово, не е ниту за општо добро, туку за доброто на некој друг. А може да му забрани на Б да го направи ова или она, ако постапката на Б влијае врз С. Б може да се исклучи од равенката се додека неговата слобода завршува каде што почнува слободата на некој друг. Сега во овие рамки ќе се обидам да ви го проанализирам филмот и да ви вметнам неколку филозофски референции. Значи ги имаме трите. Едната е позицијата на оваа, значи, суевереност на поединецот. Втората е позицијата на патернализмот на општеството. И третата е позицијата на морал објективен кој што постои надвор од овие односи. Ја немам сликата. Не знам, веројатно се сеќавате на темата, значи смртта како право, животот како должно, што значи да се живее, да се умре достоинствено. Да почнеме да ја разглобуваме. Значи, што би значило ова животот како право? Го слушнавте Рамон Сампедро на крајот во неговиот говор кон камерата, патем тоа исто базирано на вистинска снимка, која што била обзнаена неколку години подоцна, кога статутот доволно поминал, па не можело да биде казната Роса, девојката која што сушност ја обзнанила, бидејќи во тој случај, како што видовме низ процесот, би биле кривично гонети сите кои што учествувале. Меѓутоа, како што рече Рамон во таа снимка, јас не сакам животот да ми биде должност, не сакам да ми биде обврска, туку право. Тоа е оваа прва рамка. Животот е во твоја приватна собственост. Ти можеш да одлучуваш за него и твое е правото што ќе правиш со него. Како, например, овие книги. Ако јас си ги купам и јас одлучам да си ги запалам дома или да ги искинам, нема кој може да ме спречи. Мојот животот е моја приватна собственост. Но од другите рамки, ова се гледа поинаку. Позицијата на некоја општество кое што ги диригира односите меѓу поединците би била во рамки на оваа аналогија позиција во која што книгата се наоѓа во некоја библиотека. Единствен случај во кој што ти можеш да ја искинеш или уништиш, ако сите корисници кои имаат потреба од таа книга ги убедиш дека тоа е најдобриот исход. Во оваа ситуација животот не е приватна собственост. Животот е на некој начин позајмен. Си ги должиме животите едни на други. Не би биле тука ако некој некогаш не одлучил да бидеме тука. И ако тој некој или некој други не одлучиле еден одреден период од 10 години да се грижат за нас и да ги ставаат на стоп своите животи, бидејќи во спротивно ние не би имале ниту моќ, ниту капацитет како мали деца да преживееме сами. Третата позиција, позицијата на некој апсолутен морал, воопшто и не го смета животот во овие рамки. Туку смета дека животот е тук. Животот е подарок од Бог. Како подарок од Бог, твоја должност е да го почитуваш. Во овој случај, доколку се надоврзам на истата аналогија, животот е како да ти била подарена некоја книга во која што ги има равенките за лечење на ракот или не знам што, како во една епизода од Зона на Самракот. И ти е кажано дека таа света книга и ти мора да ја чуваш. И нема зашто да го запрашуваш тоа. Не постои зошто. Едноставно тоа ти е твојата задача. Сега да се префрлиме на другиот дел од темата на есеот. Што значи да се живее или да се умре достоинствено? Во рамки на оваа првата графа, каде што индивидуата, субјектот е суеверен,
Многу е тешко да го дефинираме достоинството и тоа е една од нештото што ги истражуваше филмот. Достоинството, исто како и многу други категории, е обрабено од до онаму до каде што се протига индивидуат. Например, во случајот со Рамон смета дека неговото достоинство да го живее животот онака како што сака е укинато во истиот момент кога е укината неговата слобода. Но тоа би значило само дека Рамон смета дека неговото достоинство се поистоветува со неговата слобода да се движи. Некој друг, можеби, чија што причина за живот е да седи вака и да гледа филмови, не би сметал дека е голема трагедија, или барем не би сметал како Рамон да му се случи ваков настан. Зашто се уште би можел да го прави она што сака. Она што тој би го сметал за достоинствено би можело да биде сосема различно. Во рамки на општеството, достоинството, како и многу други нешта, е ствар на договор. И тој договор може константно да се ревидира. Например, денеска би било недостоинствено некој маж да отиде на состанок, на штикли, во фустан или, не знам, со шминка. Ама еден долг период од историјата, тоа бил единствениот достоинствен начин. Тие нешта се менуваат и со нив се менуваат дефинициите и односот на заедницата кон тие дефиниции. Во третата ситуација, она во која што имаме апсолут на моралот, можеме најлесно да ја формулираме и сумираме преку она реплика што имаше отец Франциско кон Рамон Сампедро. Односно обратно беа во филмот, кога отец Франциско рече дека слобода што укинува живот не е слобода, а Рамон одговори на тоа да, ама и живот што укинува слобода не е живот. Тоа многу јасно ги одвојува овие две позиции. За Рамон, тоа што животот му е укинал неговата слобода на живење, му го укинува и неговото достоинство и на крајот на криштата неговото зошто. Веројатно сте слушнале една повтегма на Ниче во која што вели дека секој кој што има свое зошто може да се справи со кое било како. Меѓутоа, што се случува кога тоа зошто ви е укинато? Зашто проблемот со Рамон не е дека тој нема свое зошто. Проблемот со Рамон е дека тој има и си го знае, ама не може никако да постапува во таа насока. Тој бил морнар, го сакал морето, се уште го сака морето. Ама не постои никаков начин да ужива во она кое што му било на еден или на друг начин единственото негово зошто во животот. Ова зошто во животот инаку е многу битно и во една современа психолошка теорија, логотерапијата, Виктор Франкл, не знам дали сте слушнале, преживеан во Аушвиц, има напишана и книга, има неколку, ама една е многу позната, во рамки на која има една малечка епизода, која сега ќе ви ја раскажам како дигресија, која е еден од затворените во концентрациониот логор, сонува една вечер дека на некоја дата, да речеме ова 10 април, ќе биде ослободен кампот. И тој живее со таа верба и секој ден е се по-длабоко вклучен во сите настани кои што се случуваат во неговата околина. Но кога доаѓа тој ден и кога не се случува ослободувањето, нагло почнува да опаѓа неговото здравје и за кратко умира од тифусната треска што се ја носи. Виктор Франкл вели дека тој секако би умрал, тоа е неизбежно бидејќи носел во себе болест која што во еден момент би можела да го убие. Меѓутоа, тоа негово зошто било доволно цврсто за да го активира неговото тело, да може да се бори доволно долго и да остане во состојбата во која што бил. Ова ви го кажувам во рамки на третата, како некој вовед кон тој третиот сегмент од темата, значи смртта како право. Бидејќи и тоа може да се редефинира низ овие три точки. Смртта како право. Во рамки на ова прва графа, во која што можеме, значи, ние самите да определуваме смислата на нашиот живот наспроти тишината на универзумот, како што би рекол Ками, и многу други филозофи на абсурдот, смртта е на некој начин наш избор. И
во рамки на тоа, самоубиството, дури парадоксално, можеме да го толкуваме како акт на легитимација на нашата слобода. Во смисло, ако можете да се самоубиете, тогаш фактички сте слободни. Ако не можете да се самоубиете, тогаш очигледно основата, фундаментот на вашето постоење, тоест вашиот живот, не е во ваша собственост. И има многу филозофи кои што зборуваат токму во оваа насока. Самоубиството, чисто на филозофска основа, како акт на легитимитет на собствената слобода. Меѓутоа, во рамки на оваа втора графа, општествената, самоубиството не би можеле да го толкуваме така, како што беше и во филмот, бидејќи имаме должности кон другите. Дека не е тоа само наш избор. На истиот начин како што и нашиот живот не е само наш живот. Например, Аристотел во Никомахова етика, во 5-та книга на едно место вели, откако во 3-та го толкува самоубиството како кукавичност, во 5-та книга вели дека не можеме лесно да објасниме зошто самоубиството би било некаков криминал, поради тоа што ако некој доброволно одлучи да страда, тоа значи дека тој доброволно е убиен, доброволно е одземен од светот. Тогаш против кого се врши тој криминал? Аристотел вели па секако против државата. Заради тоа што тој некој, како член на општеството во кое што живее, веќе склучил премолчен договор со другите поединци и не е негово право, единствено негово право, да одлучи да се одземе од таа рамка на односи. Во третата ситуација, она на апсолутниот морал, религиозните фундаменти и така натаму, самоубиството може да се смета за нешто против природно, па и за грех, доколку гледаме од религиозна основа. Значи имате во повеќето религии заповеди кои што се базираат на идејата дека тоа што ние сме тука, живееме, е дар од некоја виша инстанца. И бидејќи е дар од некоја виша инстанца, секој однос кон тој подар кој што би го осквернал е однос на грех и за тоа постои соодветна казна. Ако не во овој, тогаш во наредниот свет. Ако самоубиството во првата графа можевме да го представиме како акт на автономија, во втората графа можеме да го толкуваме како акт на незнаење. Општеството често гледа така на луѓе кои што сакаат да се самоубијат. И можеби како добра илустрација за тоа, го размислував ова уште дома, би можеле да најдете во еден контроверзен документарец од 2006 година, кој што се вика Мостот, The Bridge, а кој што е направен од еден режисер Ерик Стил, кој што во текот на цела година, ми се чини 2004 година, снимал десетина илјади часови, го снимал Golden Gate Bridge во САД. Бидејќи тоа до ден денеска е едно од двете најпопуларни места за извршување на самоубиство. Луѓе одат специјално таму за да се фрлат и да се самоубијат. Во текот на таа година били извршени 24 самоубиства и ми се чини дека сите се фатени на камера и тоа е базата на документарецот. Работата што има голема веројатност дека ќе умрете ако се фрлите од таму, не заради тоа што ќе се удавите, туку заради тоа што на таа висина од 70 на метри кога ќе удрите во водата, со сето тоа забрзување е како да удрите во бетон. Така што ако преживеете е по-проблематично заради тоа што после тоа ќе се удавите, меѓутоа во многу поголема агонија. Но сепак се случува повремено, како некоја чудо, некој да преживе. И во тој документарец има интервју со еден преживеан, кој што кажува колку долго размислувал да се самоубие, бидејќи ништо не му функционирало во животот. Дошол на мостот, целосно убеден дека сака да се самоубие. Се фрлил од мостот, ама додека паѓа, а 70 метри се што значи има 6-7 секунди паѓање, во еден момент, како да му се разбистрил умот и сватил дека сето тоа што имал, сите долгови, изневерувањето од жена му, проблемите со пријателите, сето тоа не е битно и сето може некако да го поправи. Освен, во еден момент додава, ова, што сега веќе скокнува.
И често се случува со луѓе кои што се обиделе да се самоубијат, потоа, откако ќе бидат спасени, да не сакаат да го повторат тоа. Ова дава основа на огромна група на филозофи да сметаат, како што ви го спомнав Аристотел, дека самоубиството не само што е криминал, туку е некоја состојба на мозокот, во која што има грешно толкување. Не сакаш да се самоубиеш, заради тоа што сакаш да прекрати со животот, туку сакаш да прекрати со болката. Ама тоа е многу различно. Може би, како многу добра илустрација за ова, една книга која што баш ги барав овие, ми се чини дека би се сите лектири во овој период и заради тоа ги издвоив баш нив како примери, Страданијата на младиот Вертер. Ја имате работено? Да, гледам еден кренат палец, ке го земам тој универзалистички. Во неа, знаете, предпоставувам што се случува дури и да не сте работеле, дека има љубовен триаголник на еден длабоко вдахновен романтичар на словниот лик Вертер, кој што доаѓа, значи, во куќата на Алберт и Шарлота, влюбен е во Шарлота, Алберт е многу практичен, негов контрапункт и во еден момент, баш при една од нивните први средби, Вертер го зема пиштолот на Алберт, си го става на својата глава и се насмевнува. Алберт веднаш му го трга пиштолот и вели зошто се занимава со такви работи. Патам не знам да колку имате време, бидејќи гледам дека луѓе се занимаваат, ја може вака да зборувам со сад. Ама не, ќе завршам за брзо, затоа си направих план и некој ќе зборувам многу долго. Да, значи, ова е краткото, сериозно, сите што ме знаат, поштеден исто денеска. Значи, во моментот кога Алберт и Вертер, освен единствен изговор имаат тие кои што навиваат за Манчестер Юнайтед да се замена, зашто јас најавав ќе почне од тебе. Секако дека ќе изгубим. Добро, значи, благодарам на тие што останувате, сите може да го гледате ова и знам дека многумина треба да си одите слободно во кој да е момент. Во еден момент, како што ви реков, Вертер и Алберт доаѓаат во конфликт околу пиштолите. Бидејќи Вертер од една страна му вели зошто толку бурно реагираш и зошто одеднаш ме кажува што е умно, а што не е, што е добро, а што не, вие одма така реагирате, наместо некако да сочувствувате, зашто има одредени случаи во кои што самоубиството може да се свати како благородно. И Алберт му вика, не, како може да има такви случаи, тоа никогаш тоа е практично невозможно, има само одредени состојби во кои што, значи, самоубиството по дефиниција секој пат лошо. Вертер на тоа одговара, вие само сте некако разумни луѓе и не сваќате дека страстите некогаш може да бидат многу блиску до лудило и до болест. И понатаму продолжи. Природата на човекот има свои граници. Таа може да поднесе радост, тага и болки само до известен степен. Ако се мине тој степен, таа пропаѓа. Овдека, впрочем, не се поставува прашање дали е некој слаб или силен, туку дали може да издржи мерката на своето страдање, морално или телесно. Јас сметам дека е исто така чудно да се каже дека е кукавица тој што си го одзема животот, како што би било неприлично да се каже дека е кукавица оној што умира од опасна грозница. Значи, исто како оној човек, кој што се фрлил од Голден Гейт причи во еден момент му се избистрил мозокот, Вертер вели дека оваа состојба е таква што наликува на болест. Ако ти можеш туку така да му речеш некому, па слободно излечи се од таа грозница, тогаш исто така би требало да можеш на некој кој што се самоубива. Меѓутоа, не е баш така лесно. И вели, понатаму, откако кажува еден пример, природата не може да најде излез од лавиринтот некогаш на замрсеноста и на спротивните сили и човекот не гледа друг излез освен да умре. Тешко на оној што би можел да гледа на некоја таква одлука и да ја каже, значи колку е луда, па да почекаше и пуштеше времето да го стори своето,
ќе стивнеше очиот и секако ќе се најдеше некој друг да ја утеши. Тоа е исто како кога некој би рекол: види го оној будалец умира од треска, па да почекал додека му се повратат силите, подобрат соковите и додека не стивне врнежот на неговата крв, се ќе појдеше по добар пат и тој ќе живееше до ден денешен. Значи, Вертер и Алберт се поставуваат на две спротивни страни од оваа матрица која што се обидував да ви ја представам. Од една страна го имаме Вертер кој што вели: чекајте малку, самоубиството и одлуката да се направи тоа некогаш е одлука, значи која што е врзана со некои многу длабоки чувства. Алберт вели: не постои ни еден момент во кој што таквите чувства би можеле да оправдаат да посегнеш по сопствениот живот. Во филозофијата имате различни движења и филозофи кои што ги застапуваат сите овие гледишта. Ова позиција на апсолутната слобода на поединец е бранета од голем број на либертаријанци, па исто така и значи на утилитарци. Го спомна веќе Џон Стюарт Мил, меѓутоа исто така имате еден есеј од Дейвид Хјум за самоубиството, кој што се противи на религиските одбрани на забраната за самоубиство, сметајќи дека ако сметаме на тоа дека е против природно да се спречи некој да се самоубие, тогаш би требало да сметаме дека е против природно и да спасиме некој од сигурна смрт, зашто ако Бог има некој одреден тек на животот и ако ние се мешаме во него со тоа што одлучуваме да посегнеме по животот, зашто тогаш не би се мешале во нечи живот со тоа што би го спасили. Да продолжим, значи има така многу други филозофи, така ќе го прескокнам сега малку како во втората позиција, значи општествената или патерналистичка визија, имате друга група на филозофи, главно значи тука се комунитарци и контрактуалци, тоа се луѓе кои што веруваат во предимството на заедницата наспроти индивидуата. Огромен дел од старите заедници функционираат така, огромен дел од утописките идеи, комунистички идеи ја врзуваат идејата дека поединецот треба да биде подчинет на заедницата и од тоа извлекуваат некои други идеи за самоубиството и во рамки на оваа последна линија можете значи да наоѓате и кај Августин, и кај Тома Аквински, кај Имануел Кант, тоа е многу интересен пример заради тоа што кај Имануел Кант исто така самоубиството е забрането како нешто кое што, како што објаснува во основи на метафизика за моралот, тоа е наспреди првиот категорички императив, заради тоа што цел, ако се само убиваш од позиција на само љубов, противречно е да го направиш тоа, значи внатре противречно, поради тоа што само љубовта би требало да се труди значи за напредување на родот, значи понатаму пренесување на наредните генерации, а ако од таа позиција дојдеш во позиција ти да си го укинеш тоа, практично го укинуваш субјектот кој што може да ја изрази таа само љубов. Понатаму тоа го проширува и преку другите категорички императиви и се обидува да каже дека всушност самоубиството значи инструментализација на животот, не гледање на животот како на некоја цел, туку како средство за остварување на друга цел. Меѓутоа сепак дава можност за некаков исклучок кога, што е многу ретковст кај Кант, тоа е речиси невозможно, ама го спомнува Катон, не знам дали знаете, ама Катон во 50-тите години од почетокот значи на новиот милениум, односно пред крајот на последниот милениум пред новата ера, кога Цезар требало да дојде на власт, си решил да биде конзистентен со своите погледи и да смета дека е подобро да се умре отколку да се живее во состојба на авторитарност, па си го пресекол стомакот. Некој го нашле тука, дошле до него, некој доктор му го сошил стомакот, така вели Плутар. Во еден момент во бунило се разбудил Катон уште еднаш, видел дека е сошиен и дека се обидуваат да го излечат, посегнал по сошиената рана, си ја растргнал, извадил цревата и така почнал. Кант вели дека тоа е благородна смрт и дека таму дури може да се размислува за оправдување на самоубиството. И конечно по овој многу долг повод, прескокнувајќи уште некои нешта кои што сакам да ви ги кажам, ќе дојдам до позиционирање на ликовите од филмот во секоја од овие графи. Во првата веќе можете да препознаете се наоѓа Рамон Сан Петро. Тој упорно инсистира дека неговиот живот е негов живот и дека тој не сака да зборува во име на сите квадриплегичари, тој не сака да зборува во име на тоа дали
неговата одлука би требала да е пренослива за сите останати кои што се во неговата состојба, туку сака да зборува во негово лично име. Тој смета дека неговиот живот е недостоинствен и дека има право да го прекрати. Не сака да гледа на својот живот како на некакво задолжение, некаква обврска, туку сака да гледа на неговиот живот како право. Во оваа група, значи на апсолутно суеверие, на крајот се поместува и Хулија. И всушност тоа е еден многу интересен пример. Значи Хулија на почетокот е адвокатка, која што, како што видовте, исто така страда од сериозна болест, садасил, при која се случуваат мозочни удари во одредени моменти, кои што таа не би можела да знае, кои што може да имаат сериозни последици. Вели во еден момент дека кога ќе го преживее тој првиот удар што го гледаме некаде на средината од филмот, дека всушност не е тешко за тоа што се случило, туку за тоа што можело да се случи. Зашто овој пат биле афектирани нозете, нареден пат може да бидат очите и така натаму. Што ќе биде во еден момент кога ќе биде афектиран нејзиниот разум? И ова е нешто што го размислува Плотин во Енеадите, како и да се. Таму вели дека самоубиството е неоправдливо, но како дигресија вели, а што се случува ако некој човек почнува да полудува? Заради тоа што во тој момент тој престанува да биде оној агент кој што ја донесува одлуката. Како што видовте, на крајот Хулија веќе не е Хулија. Таа во еден момент сакаше да се самоубие, сакаше да направи некаков договор со Рамон, зборуваше со својот сопруг и беше убедена преку оваа втора графа дека таа го должи својот живот на некој што ја сака и што жртвувал толку многу за неа и се откажа од таа намера. Но потоа, во некој момент, не знае, и се случил уште некој мозочен удар, кој што очигледно влијале на нејзината способност да памти и препознава лица делови од својот живот. Како последица на тоа, таа во овој момент веќе не ни може да размислува на истиот начин како што размислувала претходно. Плотин вели дека би била праведна, тоест имплицира, инсинуира, праведно би било таа да би можела да ја донесе одлуката да се самоубие, додека се уште била таа оној агент кој што ја донесува одлуката. Веќе во овој момент таа не би ни можела, како веќе е прашање до кој степен при наредниот удар ќе може воопшто и да живее, зашто исто онака како што Рамон беше афектиран физички, таа е афектирана психички. Во оваа втора графа на општеството и должностите можеме да го сместиме братот на Рамон. Братот на Рамон по неколку моменти инсистира: јас сум ти брат, јас сум глава на семејството, јас тука кажувам како ќе биде, не може ти туку така да одлучиш во мојата куќа да си умреш. Додека јас сум во оваа куќа, нема никој да умре. И до крајот останува тоа вистините. Рамон мора да ја напушти куќата за да се пресуди во куќата која што е изнајмува Роса. Роса е уште еден лик кој што почнува од оваа позиција, кога прв пат оди на Рамон, да му каже: чекај малку, животот има сепак некаква вредност. Рамон нели се налутува, бидејќи Роса се обидува да му каже нешто кое што тој смета дека таа нема право да му го каже. Низ текот на филмот таа е ликот кој што најмногу еволуира во своите погледи, токму поради нејзината приврзаност кон Рамон. Во третата категорија го наоѓаме отецот Франциско, а до некаде и таткото на Рамон. Отецот Франциско е оној кој што верува дека моралот постои независно од односите меѓу луѓето и дека нема потреба да се смислуваат причини зашто Рамон не треба да се самоубива, дека едноставно неговиот живот е подарок и дека како последица на тоа тој мора да го чува тој подарок. Таткото на Рамон кажува една од најтрогателните, можеби и најтрогателната реченица во овој филм, кога на едно место вели: единственото нешто што е пострашно од тоа да се видиш како умира дете е да слушнеш како сака да умира. И во тој момент, како чувствувате сета негова болка, сета негова растргнатост меѓу онаа религиозност која што ја спомнува на почетокот кога вели ако има некаква Божја волја, би било убаво Рамон да продолжи да живее, неговата традиционалност и на крајот на криштата неговата позиција на татко кој што се соочува со невозможен избор.
има син за кој што сака се најдобро, а синот смета дека најдоброто за него е да умре. Како да излезеш од таа позиција? Како да ја решиш? Веројатно и нема некое решение. Веројатно, токму поради тоа, најпознатиот говор во целата историја на драмата и театарот се однесува на оваа тема. Да се биде или не, на Хамлет. Прашањето што си го поставува тој е токму тоа. Дали е поблагородно да се трпат праштите и стрелите на безмилосната судбина или да се поведе борба против тоа море од неволи и низ таа борба да се укинат. Ако второво е она кое што е правилно, тога самоубиството би било правилниот избор. Но Хамлет вели, зошто тогаш не го прават почесто луѓето? И во рамки на религиозниот универзум во кој што е поставена Хамлет, многу анахроно, бидејќи се случува во Данска во 9 века, во сите се христијани, во еден момент вели, conscience makes cowards of us all. Совеста не прави кукавици. Совеста во неговиот универзум е врзана со моралот и со нешто што го кажува во еден друг говор, тоест канонот на Бог во рамки на кој самоубиството е морално неприфатен чин. Меѓутоа, совеста во рамки на оваа втора графа, на комунитаризам, контрактуализам и сите разни филозофии кои што веруваат дека ние сме луѓе и секој од нас должи нешто некому и токму поради тоа тој некој би имал право да учествува во таква одлука, е совест општествена. Во овој прв случај, совеста е совест на индивидуат. Бидејќи гледам дека веќе навистина претерав и бидејќи Манчестер ќе почне за 20 минути, со тоа ќе го оставам, веројатно ќе го имате говоров со сите прекини и грешки за да си го гледате дома, колку прекрасно, уште 1 саат да го слушате истото, ама предпоставувам да помогна некакви насоки за да можете да имате полесна обработка на есеите и некако полесно да го позиционирате своето мислење меѓу историските мислења.